Собраке на несреќа се случила вчера вечер на автопатот Миладиновци Штип. Возило управувано од 52 годишен кумановец излетало надвор од коловозот. Имено како што информираат од ЦВД Штип, лицето со иницијали МК го управувало патничкото возило Opel Astra со кумановски регистарски ознаки. Истиот изгубил контрола и удрил во работна машина паркирана надвор од коловозот. Во автомобилот имало и сопатник 54 годишен кумановец со иницијали ГГ, кој се здобил со телесни повреди. Возачот МК се здобил со тешки телесни повреди и кај двајцата повредите биле констатирани во клиничка болница Штип. Несреќата се случила околу 20 часот и 55 минути. Увид на местото извршила екипа од ЦВД Штип.